Вчера на локалниот пат во гостиварското село Беловиште, трактор управуван од 29-годишник од ова село удрил во 9-годишно дете пешак од Штип. Во несреќата пешакот се здобил со тешки телесни повреди и бил пренесен во гостиварската општа болница Ферит Мурат за укажување лекарска помош. На местото на незгодата увид извршила екипа од Одделението за внатрешни работи Гостивар. 29-годишен гостиварец вчера пријавил дека во гостиварска Долна Бањица физички бил нападнат од повеќе лица, од кои неколкумина ги познавал од порано. Подоцна лишени од слобода и повикани во полициската станица Гостивар биле вкупно пет лица од Долна Бањица, на возраст од 21 до 43 години, а поради сомнение за нивна инволвираност во овој настан. 38-годишник од гостиварско Видуше пак во СВР Тетово пријавил дека на улица ЈНА во Гостивар, каде со неговиот брат и внук изведувале градежни работи, околу 16 часот бил нарушен јавниот ред и мир со физичка пресметка, во која учествувале и неколку непознати лица. Набрзо во полициската станица Гостивар биле приведени две лица од Видуше и по целосното расчистување и документирање на случајот ќе следуваат соодветни поднесоци. Во текот на изминатото деноноќие, според статистиката на СВР Тетово, за неносење заштитни маски на вкупно 83 лица, од кои 61 на тетовското и 22 на гостиварското подрачје, изготвени им се прекршочни платни налози, согласно член 6 од соодветната владина уредба.